Одбележани 16 години од загинувањето на бранителите во Вејце, со положување на цвеќе пред споменикот пред Секторот за внатрешни работи во Битола, како и споменикот во градскиот парк кај Саат кулата. На бранителите чест им оддадоа претставници од полициската служба, локалната самоуправа, Здружението на борци, како и претставници од политичките партии. Традиционално секоја година се организира чествување на осумтемина загинати припадници на Армијата на Република Македонија и на Министерството за внатрешни работи во конфликтот во 2001 година. Да му одадеме вечен помен на загинатите бранители кои го дадоа својот живот во 2001 година, бранејќи го суверенитетот, интегритетот на Република Македонија. 16 години тажни за нас. Можеби другите забораваат, но ние не. Ние вечно ќе останат во нашите срца, што бевме заедно, што се боревме еден до друг. И ни останаа само моментите скапоцени, поминати заедно. Во заседата во 2001 година кај Вејце загинаа бранителите Маријан Божиновски од Битола, Кире Костадиновски и Бошко Најдовски од село Горно и Долно Оризари, Битолско, Илче Стојановски од Породин, Роберт Петковски од Бунарџик, Скопје, Бобан Трајковски од Куманово, Игор Костески од Скопје и Миле Јаневски од Македонска Каменица.